Добро вечер. Добре дојдовте во 83-тото коло за 2025 година на игрите Лото 7 и Џокер. Вечерва повторно сме во потрага по среќната седумка, но и по многу други добивки кои може да донесат големи насмевки. Нашата седумка вечерва, драги мои, изнесува над 52 милиони 700 илјади денари, а тоа претворено во евра е над 856 илјади евра. Ќе започнеме веднаш откако ќе го добиеме зеленото светло од страна на нашата комисија. Три дами вечерва ми прават друштво во нашето среќно студио. Добро вечер за вас. Госпоѓа Елизабета Лотич Миколец е вечерва претседател. Го имаме ли она потребно зелено светло? Дали можеме да започнеме, Бети? Да, Маријана, добро вечер на сите гледачи. Како и секогаш и вечерва се погриживме за регуларноста на ова 83-то коло, извлекувањето може да започне и посакуваме на сите многу среќа. Ви благодарам многу. Уживајте до самиот крај на вечерашното извлекување. А и вие, драги мои, подгответе се, земете ги своите среќни пенкала за заокружување. Така, можеме да се информираме како играла Македонија. Вкупната уплата за вечерашното 83-то коло е 4 милиони 426 илјади 860 денари. Има одиграно 147 илјади 562 Лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 2 милиони 213 илјади 430 денари и фондот за седумка над 52 милиони 700 илјади денари. Извлекувањето може да започне, топчињата нека паднат токму сега. Ајде, играчи, со среќа, да видиме кои седум броеви ќе го одбележат вечерашното лото извлекување. Го имаме првиот број, тоа е бројот 24. Првиот извлечен број е бројот 24. Продолжуваме понатаму, на ред е вториот лото број. Следниот извлечен број е бројот 13. Најчесто извлекуван број во Лото 7, 13. Ете информација за сите оние кои што следат статистика. А убаво е да се следи статистика при заокружувањето на вашите седум среќни броеви. Следниот извлечен број е бројот 29. Го извлековме бројот 29. Заокружете го овој број доколку го имате на вашето лото ливче. До сега ги извлековме се овие броеви, 24, 13 и 29. Во исчекување сме на четвртиот лото број. Охо, го имаме вечерва црвеното топче. Црвеното топче често не изненадува во Лото 7. Ајде, продолжуваме понатаму. Заокружете го бројот. Само одблизу да го забележи добро камерата. 34. Го извлековме бројот 34. И веќе имаме добивки со четири погодоци, 87 четворки. Четворката вечерва изнесува 600 денари. На ред е следниот број. Следниот извлечен број е бројот 37. Заокружете го бројот 37. Овој број ни носи две петки сега за сега и многу добивки со четири погодоци. На ред е следниот извлечен број, да видиме каква промена ќе направи следниот број во однос на добивките. Го извлековме бројот 12, заокружете го бројот 12. Многу добивки со пет и со четири погодоци, сѐ уште немаме шестка. Веќе го извлековме и последниот број, тоа е бројот 2. Заокружете го бројот 2 и овој број ни донесе дури пет шестки и многу добивки со пет и со четири погодоци. Ова се среќните броеви: 24, 13, 29, црвено топче, 34, 37, 12 и бројот 2. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака. За почеток запишете црвено топче, па потоа 2, 12, 13, 24, 29, 34 и бројот 37. И можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. Вечерва со шест погодоци имаме пет добивки со вредност од 208.984 денари. Со пет погодоци имаме 115 добивки со вредност од 6.057 денари и со четири погодоци имаме 1573 добивки со вредност од 600 денари. А веќе во следното коло нашата седумка ќе изнесува неверојатни над 53 милиони 400 илјади денари. Честитки до сите оние кои што вечерва си освоија добивка, на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Вечерва имавме двојна радост, дупли суми на добивки од категоријата со шест, пет и четири погодоци. Седумката останува да ја чекаме во некоја следна прилика. А сега имам вести од Мегавин. На megawin.mk започна големото дарување. Најсреќниот сајт ве кани да влезете веднаш и да си земете бесплатен подарок. Ве очекува бесплатен подарок секој ден. Ве очекуваат многу изненадувања, бидејќи megawin.mk го слави својот втор роден ден. Затоа веднаш кликнете на megawin.mk, влезете во светот на онлайн игрите на среќа на Државна лотарија. А сега, драги мои, ве носиме во Куманово. Куманово може да се пофали со две седомки и може да се пофали со многу премии од Инстант лотаријата. Кога сме веќе кај седумките, морам само да напоменам дека едната седумка беше постигната во 2016 година, а другата во 2017 година, и двете изнесуваа по 6 милиони денари, а среќната лото комбинација, односно двете среќни лото комбинации беа уплатени во среќното продажно место Кеопс. Ајде, ве носиме токму сега во Куманово. Останете со нас. Со Државна лотарија, среќата е насекаде. А ова е Среќа во движење. Среќа во движење ве шета по градови и среќни места и запознаваме среќни луѓе со Кристина Димитри и Дејан Лилиќ. Дали знаете дека среќата е среќна во Куманово? И ја движат многу среќни места, а со едно такво место ќе ве запознаеме денес. Денес сме во Куманово, среќата одамна го знае патот до овој град. А за тоа сведочат и двете седумки на лото кои се освоени токму тука. Во ова издание на Среќа во движење ќе ви ги претставиме среќните места во Куманово кои чекаат да ве израдуваат со нови добивки. Добар ден, ние сме од Државна лотарија, ја шетаме среќата, а таа ве најде токму вас. И ние сме од Државна лотарија, односно соработници на Државна лотарија. За сега феноменално оди сето тоа. Ви благодарам што дојдовте во Куманово. Дали ќе се согласите да ми одговорите на едно прашање? Секако, ако го знам одговорот. Колку седумки на лото се освоени во Куманово? Може помош, повикај пријател, нешто. Не смеам да помагам? Не смее, нема награда, нема. Ај, вака, пет се многу, две веројатно. Така е, точен одговор. Не е наместено, да знаете. Немам ништо чуено од нив. Вака, дали се согласувате да поделите пакет среќа и инстант лозови на некој случаен минувач по ваш избор, а јас ќе ве придружувам секако. Може ли? Така веќе може, не знам колку ќе ми приидат ако не сте со мене во друштво. Да видиме. Добар ден, господине, дали може да ви подариме нешто од Државна лотарија? Навистина по случаен избор, потврдете дека не се познаваме. Па не, ич. Случајно сте тука во Куманово, мислам на градскиот плоштад. Лото, се игра, се игра. Да ти кажам, прво, не сум многу љубител, жена нешто повише игра, ама ја. Тогаш подарок за вашата сопруга. Е, тој може. И кој Ова се инстант лозови. А, добро. Еве ги инстант лозовите, сите исти, урбан стил. Само треба да ги покажеме, потоа жена мора да ги добие, нели? Жена, Така, за без жена сопругата. Нема гребење. Еве, да се уверат и нашите гледачи, 10 на број. Ви посакувам среќа и ви упатувам да ги играте среќните игри на лотарија, на Државна лотарија и понатаму, и лото, и грепките. Имате тука нивни промотивни производи, повелете. Да знаете дека лотарија дошла во Куманово, односно е присутна со години. Државна лотарија со вас Видовте дека среќата доаѓа навистина случајно, само треба малку да бидете активни и да ги играте нивните игри. Уште еднаш ви благодарам што бевте присутни во Куманово, секогаш сме отворени, посебно за Државна лотарија. Играјте, дечки, има среќа. Чао! Денес среќа во движење се движеше низ улиците на Куманово. Кумановци навистина имаат среќа под прстите. А вие продолжете да играте игри на среќа на Државна лотарија, затоа што среќата е насекаде. Ова беше Среќа во движење. А вие не заборавајте да вежбате радување, затоа што можеби ние се наоѓаме некаде зад аголот, а среќата е насекаде. Поздрав до Куманово и Кумановци. А сега можеме да продолжиме со нашата втора игра. Џокер, останете со нас. Така, можеме да се информираме сите заедно за вкупната уплата и фондот на добивки кога станува збор за играта Џокер. 83-тото коло ни носи уплата од 599.250 денари. Фондот на добивки е 299.625 денари. А вечерва премијата на Џокерот изнесува над 2.990.000 денари. Извлекувањето може да започне, топчињата може да паднат токму сега. А Џокер, пријатели, ви посакувам многу среќа, да видиме кои шест броеви ќе бидат вечерва извлечени во рамки на нашето Џокер извлекување. И дали ќе имаме Џокер премија? Ова е комбинацијата. За почеток запишете нула. Потоа запишете го бројот осум, па бројот седум, четвртиот број е бројот два, претпоследниот број е бројот осум и како за крај повторно запишете нула. Ова е комбинацијата 087280. 087280. Можеме да го проследиме и неофицијалниот извештај. Извештајот вели дека со четири погодоци имаме една добивка со вредност од 40.071 денар. Со три погодоци имаме 42 добивки со вредност од 954 денари. Со два погодока имаме 340 добивки со вредност од 118 денари и со еден погодок имаме 3309 добивки со утешна вредност од 30 денари. А веќе во следното коло нашата Џокер премија ќе изнесува над 3 милиони денари. Честитки од мене, од целата екипа на Државна лотарија и Канал 5 телевизија, до сите оние кои што вечерва си освоија добивка. На останатите ќе им посакаме повеќе среќа во некое наше следно коло. Бидете со нас секоја среда и сабота во 20 часот на Канал 5 телевизија. Довидување.